Поштувани гледачи, ми се чини дека Саша Ордановски направи одличен уреднички потез со премените на своевидното хитмейкерство на македонската музика. До толку повеќе што овој ковид, освен сетивата за мирис, ни го уби и увото со оглед на фактот дека само слушаме умрени, заразени, оздравени и изгледа дека таа здравствена нотна тетрадка ќе мора некаде да ја прекинеме. Вториот елемент заради што го повикав денешниот наш гостин е сознанието дека освен што телевизијата е шоу, и политиката е страда. А овој пат за волја на вистина и на политичките трибини ги немаше музичарите. Неволјата да биде уште поголема, нема каде и како да се музицира во услови на строгите критериуми за заштита. Како преживува естрадата и како во такви услови би можело да се направи еден бомбастичен Макфест 35 години. Владимир Дојчиновски Дојчин, композитор, аранжер, продуцент и директор на Макфест. Добар ден. Добар ден. Кога ви се јавив, ми рековте дека сте кај Бочваровски. Бочварски. Бочварски. Да. Дали тоа значи дека е се средено за Макфест и во октомври ќе гледаме или ќе гледаме наскоро порано од тоа? Точно, ќе се гледа порано малце од тоа. Фестивалот заради 35 годишниот јубилеј, а и заради ситуацијата со ковидот, идејата беше директно од градоначалникот. Јас како директор, исто луѓето од организација, поддржавме зашто има стварно логика и супер е. Сум бил на многу такви фестивали. Овој пат е да се одржи надвор од Домот на културата од Шопов, односно на плоштадот во Штип. И мислам дека ќе биде супер, дај Боже само времето ни се погоди, ќе биде супер за цел град, ќе биде супер за Штипјани, за нас, така едно ново доживување ќе имаме. Ќе има повеќе локации каде што ќе може на видеобимови да се следи, освен телевизискиот пренос? Па не знам како ќе го направат техничкиот дел, тој дел не знам. Знам дека ќе има голема сцена, ќе биде сценографски поставена за пренос на телевизија и така натака. Ќе има две вечери, едната ќе биде ревијална со најголемите макфестовски хитови, другата ќе биде надпреварувачка со нови композиции. И мислам дека ќе биде супер. Добро е што ќе биде надвор, само да не послужи времето. Ќе има столчиња по протокол наместени за публика. Ќе бидат македонски музичари? Македонски музичари се сите. И за шоу програмата во втората вечер исто. Меѓутоа тоа ќе го оставам за да имаме некои изненадувања, да не откриеме све сега. Да ви кажам право, Дојчиновски ме изненадивте со една изјава која ја памтам и ја пресликав, ја пребарав, во која рековте дека на Макфест ќе се пее само македонски. Така е. Зошто? Па видете, Зошто нотата мора да има етнички призвук, без оглед што е јазикот во прашање? Не, може сум бил погрешно сватен. Значи, имаше обиди фестивалот да биде интернационален, каде што се мешаше, знаете како, во една вечер имавме, да кажам, 15 на македонски изведувачи, па имавме еден од Бугарија, еден од Финска, еден од 4-5 такви, кои што се претопува, значи, дури и публиката не им обрнуваше внимание на фестивалот, затоа што сепак нашиот вкус за слушање музика како публика, зборам, не како музичари, е поинаков од нивниот. Луѓето не може во финале да влезат никако. Ме разбирате? Да. И се појави тој еден проблем, затоа што ако е интернационален, ако има посебна ноќ, посебна вечер интернационална, може да се пее и на сите јазици, не е проблем. Секако дека ќе има и некоја песна македонска, но тој ми беше мен измешан концепт кој што не ми имаше смисла. И затоа реков да правиме, нека се пее на македонски, ако некогаш имаме идеја да направиме интернационална ноќ вечер, како да кажам, окей, тогаш можеме да уфрлиме и
Вакво. Македонија сама по себе е интернационална, мултијазична. Так. И секогаш сум се размислувал со оглед на фактот дека следам на пример и одлична естрада, музичка, пеачи во албанската етничка заедница. Не зборувам за тоа дека ние сме прекопирани сега со турските серии. Зошто не ми паѓа на памет дека би можело, на пример, на едно место да ја собереме таа естрада која би прозвучала со нивните етно или современи ноти? Видите, они имаат и стварно у последните години многу развиена естрада и многу вложуваат и многу заработуваат и све тоа супер. Као концепција немам ништо против. Може да се направи скроз нов фестивал. Нема врска, не мора да биде подкапан на Макфест и тоа е добра идеја. Меѓутоа, од самиот почеток на Макфест, кога и големите југословенски имиња, како Кемо Монтено, Хелена Благне и такви имиња, кога доаѓале на фестивалот, пееле на македонски. Значи, тоа самото значи нешто друго за нашата култура, за нашиот јазик, за нашата музика. Значи, не од националистички аспект, туку од промотивен аспект. Значи, имавме лани после подолг период гости од Србија беа Фрајле дојдени и изведува песна на македонски јазик. Така да мислам дека тоа е супер за промоција на нашата држава и надвор, затоа што порано и вие сам тоа го спомнавте преска во разговорот, не било проблем македонски пејачи да направат каравани во Загреб и во Љубљана и во Белград и по морето и така натака, меѓутоа тогашната држава, тогашната, да кажам, застапеност на естрадните уметници од сите тие држави беше навистина голема и во Белград пратеа македонска музика и тука се пратеше хрватска музика и хрватите пратеа белградска естрада. Така да затоа мислам дека за нас е добро да ако можеме да привлечеме балкански имиња да дојдат и да отпеат некоја песна на македонски јазик, они после може да се ја препеат на нивниот, меѓутоа Фрајле не ја препеа, си ја поставија на нивниот YouTube канал, таа си има одлична гледаност. И тука не гледам некој проблем дали се пее, знаете како музика да нема јазик. Добро, се согласувам. Но ме збуни реториката употребена за тоа. Инаку гледам се раздвижувате на столица како по ноти да го правите тоа, сериозно. Може, не знам. Несвесно. Компониравте сега за Макфест? Па нешто, да, околу аранжманите помагам така. Нема да има судирна интерес, дека директорот прави аранжмани. До сега сите директори имале композиција, аранжмани. Јас бев прв што немаше 2 години композиција. Владимир Дојчиновски, дојчин, композитор, продуцент, директор на Макфест. Вториот аспект на нашиот разговор се сведува на состојбата во која јас ја третирам како банкрот на македонската естрада. Како воопшто преживуваат? А и за големите звезди можам да се соочам дека можат со некојаш и со мал концерти да преживеат. Меѓутоа, ние изнедривме прилично естрадни и пеачки имиња кои освен на YouTube сака да концертира. Што правиме? Што да правиме? Мислам дека ситуацијата не е само кај нас таква. Тоа е глобален проблем и навистина во повеќе сфери, ако можам така да ја наречам, во музичката индустрија, дали се тоа луѓе кои што музицираат, свират, дали се по клубови, по свадби, по дискотеки, не е битно. Дали правиме па муабет за естрадните имиња кои што се естрадни имиња кои што ги познаваме како македонски звезди. Генерално кај нас повеќе години наназад е тешка ситуацијата во музичката индустрија, а да не правам муабе дека ова само е уште еден удар кој што не знам како ќе се преживее, помине. Јас пак ќе кажам, апелирам, не знам кај кого е тоа, кај култура или кај финанси или кај вакво малце да направат една анализа на состојбата, да смислат некој начини јалатки преку кои што ќе може да ги активираат тие луѓе на некој начин и да обезбедат некаква екзистенција додека да помине све ова, пошто не знаеме дали ќе трае година, 2, 3, никој не знае, така? Но ми се чини дека вие сте, естрадата е ретка област каде што некој размислува како тоа да го санира, иако најновите информации зборува дека Караджовски
доктор Карачовски од Комисијата за здравство имале средба да се либерализира или да се направат така наречени правила за одржување на концерти, свирки по свадби, свирки на отворено и така натаму. Кога ви зборува за караваните во екс-Југославија, првата промисла и асоциација ми беше како не ви текнува да направите еден автобус караван, ако ништо друго по овие замрени летни горештини да се презентираат македонските пејачи. Барем мислам дека тоа не е изискателен проект. Па не, вака, јас прво, ако има такви идеи за протоколи, значи све што е во насока на подобрување на состојбата, нормално го поздравувам, не сум информиран, веројатно размислуваат луѓето. Знаете како, кога не знаете ни кај сте, ни што сте, како да ви текне да направите караван. Значи не знаете здравствено како, дали може, дали е дозволено, не е дозволено. Каде да идеш, каде да свртиш. На плажа или ќе пееме. Значи пак све тоа мора да е организирано, Добро, на направено. плажа не случајно се правени андерграунд концертите дури и во градиште, не е тоа проблем. Не, супер е тоа. Меѓутоа сето тоа треба да има јасни протоколи, дали може, не може, како може, до колку луѓе може, како ќе ја контролираш публиката, ако не сме да сме еден до друг. Сепак ако дојдеме еден до друг, кој тоа ќе го треба редари, треба све. Значи не викам дека не се прави. Претпоставам дека тоа се прави и тоа го прават обично продукции, фирми кои што се занимаваат Има со една тоа. работа која ми лепди и пред очи, а и у паметов на оден начин. Како е возможно македонскава продукција да застане зад концерти на српските естрадни звезди во Охрид, не може тоа да се направи со македонските звезди. Значи, тоа е резултат на нивната поголема популарност или на начинот на кој се изведува целиот концепт на концертирање? Не, вака се читав изјава и од организаторот дека имал намера и македонски вакво да забави да прави со македонски естрадни имиња, не само со српски. По мене тие се некои 3-4 имиња од Аца, Лукас, Цеца, Чоличи, тие се вакво кои што да кажеме носат профит на овие, што организираат и секогаш почињаат со нив. Затоа што никој не го прави тоа од љубов за не знам што, го прават за пари, и тоа е јасно. Кај сме ние тука? Зашто не сме тука ние заштитени? Затоа што не баш така у секоја држава можеш да идеш и да требаат посебни дозволи од посебни нивни таму институции за да ти дозволат. Ја пак сметам дека знаете како македонски пејач им каже дека чини, не знам, 7-8 илјади евра да дојде да настапи на некој пивофест, они паѓаат тука во несвес овакво организаторите. Али за 150.000 евра за српските мегазвезди, нема проблем. Нема проблем. Нема проблем. Иако логиката е дека ама таа звезда носи 200.000 не знам посетители. Па видете, логиката е дека еден наш популарен пејач, да кажам Владко Лозановски, пред 2 години е наполни Борис Трајковски. Значи не е проблем, така? Сега тој не би сакал да не му ја знам вредноста да калкулирам со бројки, меѓутоа Владко да им каже дајте ми 10.000 евра, многу е. Дојчин Владимир Дојчиновски Дојчин, директор на Макфест, композитор, продуцент. Уште малку за крај, за почетокот на Макфест. 35 години, по тие 35 години се изнедрија значајни музички звезди во Македонија, од кои малку, но сепак направија и некаква балканска популарност. Дали тоа значи дека Макфест ќе го задржи реномето на начин на кој во услови кога го нема Скопскиот фестивал, кога нема не знам Тето, мето ќе има локална габаритност на продукција, дека сега тежиштето ќе се падне на Макфест да isproducira хитови кои би можеле да бидат слушани и слушливи. Вака една песна никогаш не можеш да седнеш ти, сега седнам, ја правам хит. Значи песната сама по себе после ако е добра, вртена, слушана, станува хит, нормално.
Макфест дури никогаш не бил и фестивал кој што правел онака хитови радиски кои што најчесто сега се појавуваат, се хит месец ден ги снимува, него има друга тежина тие песни. Значи, од таму песна ако стане хит и ако остане хит, таа останува за секогаш. Значи, има друга тежина. Ние навистина се трудиме, даваме се од себе да ги активираме сите моментално и актуелни пејачи, да донесеме им млади, што викаме ние свежа крв. И ќе имаме првата во ревијалната вечер една одлична генерација македонски изведувачи што стварно и може да се каже дека преку фестивалот станале и звезди и стварно испеа многу песни кои што постанаа хитови, останаа хитови. И така да сакам да кажам, ќе пробаме сите да ги вклучиме оваа 35 годишнина да одбележиме на еден стварно начин со кој што ќе се слави и песната, и фестивалот, и све останато. Пак ќе ви кажам, не знам ситуацијава како ќе оди, што ќе оди. Ние се трудиме и сите кои што, да кажам, сме нарачале композиции, сме нарачале од автори кои што поведувале таму, кои што знаеле да направат добра песна. На конкурс исто така примивме неколку композиции кои што според мене и комисијата што слушавме заслужуваа да бидат таму. И мислам дека имавме и лани добар фестивал и преклани, ќе имаме и година, нема потреба, нема причина зашто да немаме. Така немам што друго да додадам. Еве јас на крај, откако Јанева го врати сонцето со композиција, со вашата композиција победничка, мислам дека 2014 или 2013, и вие заборавите веројатно. И јас заборавив, стварно. Каде е Јанева, нешто последно време не ја гледам. Таа ви беше ваш хитмейкер или? Видете, тогаш она се појави на едно шоу за таленти. Во еден циклус во жири беше Ристо Самирџиев, во друг циклус бев ја, случајно, и Ристо рече, јас за ова девојче сакам да направам песна. Фактички композицијата беше на Ристо, јас го правев аранжманот. И тоа, мислам, беше многу одамно, пошто со неја два пати настапивме и два пати победивме. И со Сонцето и со За 100 години. Да, каде е сега, стварно не знам, знам дека работеше со еден мој пријател на албум, до каде се стварно не знам. Добро. Ви благодарам многу, тоа имавте можност да го гледате и да го слушате Владимир Дојчински, ќе го читате и на нашиот сајт, Владимир Дојчиновски Дојчин, уште еднаш потсетувам, композитор, аранжер, продуцент и директор на Макфест. Ви посакувам сонце, тивко време и добар фестивал. И да сте живи и здрави, како што би рекле во овие услови. Благодарам и да ве поканам кога ќе се одржува фестивалот да бидете наши гости. Ја не сум по фестивали, ама Сашо Ордановски знае, особено тој со Пити Пастрмајли. Може, ќе организираме. Благодарам многу. Пријатно за Дојчиновски, поштувани гледачи, се ближиме кон крајот на ова полугодија од утрински брифинг. Имате можност да го следите, да го слушате, да го читате. Сашо ќе ви каже какви ни се перспективите. Јас само да ве поздравам со поздрав кој помалку ми се чини дека го заменува оној југословенски армиски поздрав служимо народу. Ја мислам дека сите треба да си служиме себе си и на државата и да сте живи и здрави и да ве очекуваат некои подобри време. И за политиката, тоа сме задолжени да продолжиме. Ако не ви е досадно, ќе имате можности да гледате. Се разбира, оставам и малку за крај, откако со Сашо Ордановски ќе го одјавиме ова прво полугодие.